По завршените подготовки за градежни активности, деновиве започна со реконструкцијата и адаптацијата на мултикултурниот центар во Кочани. Во тек е уривањето на таванскиот дел на зидовите од вториот кат, како и транспортот на срушениот материјал. Градежните работи што следуваат опфаќаат хидроизолација, комплетно нов водовод и канализација, нови ПВЦ врати и прозорци, целосна промена на кровот, термичка фасада, молерофарбарски работи, оспособување на таванскиот простор за потребите на центарот, нови подови, промена на осветлувањето на објектот, нова сигурносна и видео опрема, противпожарна и громобранска инсталација. Изведувач на градежните работи е Анол Импекс од Скопје. Со реализација на овој проект ќе се направи осовременување на престојниот мултикултурен центар и ќе се обезбеди развој на креативниот туризам. Реконструкцијата на мултикултурниот центар е во рамките на реализацијата на проектот Нашето заедничко минато, патека за заедничка иднина, каде водечки партнер е Центарот за развој на Источнопланскиот регион, заедно со општина Гоце Делчев од Бугарија, која се јавува како втор проектен партнер. Проектот Нашето заедничко минато, патека за заедничка иднина е финансиран од Европската Унија во рамките на вториот повик на Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Бугарија и Македонија.